Почитувани граѓани, СДСМ преку градската и општинската власт, што ги предводи континуирано, инвестира во сообраќајната инфраструктура во општина Аеродром. Во моментот се наоѓаме на новиот булевар Асном, чија што прва фаза од изградбата заврши во мај годинава. Некогашната улица Асном, на потегот од булевар Србија до Васко Карангелески, сега е булевар со три ленти во двата правци, средишно зеленило, велосипедски и пешачки патеки од двете страни. Во тек е изградбата на втората фаза од новиот булевар, кој вклучува изградба на нов мост преку Вардар, кој ќе ја поврзува општина Аеродром со соседните општини Газибаба и Центар, кај населбите Керамидница, на крстосницата со булевар Гоце Делчев и улица Беласица. Со изградбата на овој мост, двојно се крати времето потребно за патување од Ново Лисиче до Центар, односно од Ново Лисиче до Мавровка би се стигнувало за помалку од 5 минути. Во завршна фаза и е реконструкцијата на булеварот Видео Смилевски Бато, а минатата година целосно беше реконструиран булеварот Февруарски поход и улицата Владимир Комаров на потегот од железничката станица до булеварот Јане Сандански. Преку општина Аеродром изградивме и реконструиравме голем број на улици во сите делови на општината. Нови краци на улицата Пандил Шишков, нова улица со јавно паркиралиште покрај улицата Фрањо Клус, нова улица Новопроектирана 3 кај висококатниците, повеќе краци на улицата Венијамин Манџуковски во Мичурин, улиците Тодор Чангов 20, Тодор Чангов 41 и Ѓорѓе Капчев 9, Боже Николовски Силни во Горно Лисиче и улицата 20 во Долно Лисиче. СДСМ продолжува да работи на изградба на нова и реконструкција на постоечката патна инфраструктура во сите делови на општина Аеродром. Градиме по план и инвестираме во иднината, посветено работејќи на проекти важни за граѓаните. Благодарам.